Специалното јавно обвинителство е модел за сите во регионот, затоа што се бориме против неказнивоста и корупцијата, изјави обвинителката Ленче Ристоска од специалното јавно обвинителство на третиот ден од форумот на граѓанското општество, на кој учествуваа граѓански активисти, аналитичари и застапници од регионот, а дебатираа како повторно да се вратат демократијата и социјалната правда. Ние сме доволно храбри да го кажеме тоа што другите се плашат да го речат. Реакцијата на народот за која што зборувате само покажува дека луѓето имаат потреба од правда и чувство дека во оваа држава сите се еднакви пред законот. За поранишниот амбасадор на Македонија во САД и Холандија Никола Димитров, нема дилема дека иако декларативно се залагаат, политичарите се тие кои што не сакаат да ги видат своите земји во Европската Унија. Но граѓаните, како што вели тој, имаат можност тоа да го сменат на 11. декември. Мислам дека од нас зависи дали ќе направиме голема разлика. Благодарение на нашите странски пријатели на кои може да им веруваме и на домашната продемократски ориентирана коалиција за промени, ние може да го направиме тоа. Ведран Џихич од Советодавната група за креирање политики за Западен Балкан рече дека политичарите на власт не само на Балканот, туку и во Источна Европа, Турција, па дури новоизбраниот председател на САД Доналд Трамп имаат заеднички особини – национализмот, антидемократијата, конзервативноста. На антиплуралистите треба да им возвратите со плурализам. Тоа значи да погледнеш во другиот и да не го лажеш. Треба да се соочиш и да ги прифатиш ЛГБТ луѓето, етничките заедници. Мора да се исправиме пред различностите, спротивно на национализмот и универзалноста, например. Учесниците на форумот се согласија дека промените може и треба да ги има и тие секогаш треба да дојдат од страна на граѓаните.